Добар ден, драги гледачи! Повторно се наоѓаме во македонската кујна и денеска ќе направиме баклава. Бидејќи се приближуваат празниците Божик и Нова година, баклавата е сладко што трае долго време и македонците многу го прават, а исто така и сите други народи на Балканот. За да почнеме со баклавата, прво ќе го направиме сирупот или шербетот, како што го викаме, кој се прави со вода и шекер, кои треба да варат додека се намали течноста на половина. И тој шербет потоа се потура, кога ќе вари, над ладна баклава која е испечена. За да направиме шербет или сируп, ќе ставиме во тенџерево 4 чаши шекер. Бел шекер. Изгледа многу шекер, ама баклавата се прави со многу шекер, затоа избегаваме да ја јадеме многу баклавата, освен на празничните денови. Во овие 4 чаши шекер ќе туриме 6 чаши вода. Ова е една чаша. Три. 4, 5, 6. И потоа ќе го ставиме да се вари на тивко и пред да се извари, ќе го помешаме, се разбира, убаво. Пред да се извари шербетот, ќе ставиме 2 лажици од сок од лимун. А лимун ќе ни треба исто така за баклавата, да ја изрендаме корента од лимунот и да ја ставиме во смесата со која ќе ја направиме баклавата. Вака изгледа шербетот, ќе го оставиме да си вари и ќе почнеме да ја правиме баклавата. Сега ќе покажеме како се прави смесата која се става меѓу корите на баклавата. Баклавата се прави со филодогови катука, со многу слаби кори, кои се продаваат вака во пакетче, и нема да ги отворам се додека не сум готова да ја правам баклавата, зашто многу брзо се сушат и потоа се кршат. За да си стојат корите меки, ќе ги држиме затворени додека да сме готови да ги расшириме. Има 2 врсти баклава. Традиционалната стара баклава е така наречена сува баклава, во која се ставаат ораси, шекер и цимет или синамон меѓу корите и потоа се сече и се полева со шербет или сируп. Јас денеска ќе покажам малку поразлична баклава. Јас ја викам мека баклава, затоа што ја правам оваа баклава со јајца, саур крим, може и кисело млеко да употребите ако сакате, масло, шекер, кора од лимун и прашак за печење или бейкинг паудер. Најпрво во ова помалово болче ќе скршам 6 јајца, односно ќе ги поделам белките од жолчките. Овдека ќе ја ставам белката. И прво ќе ги изматам белките сами, а потоа жолчките со другите работи. И тука ќе си ги ставаме жолчките. Белката прво ја матиме за да се крени малце и тоа, се разбира, ќе го крева и тестото, баклавата која ќе се печи. Ова е трето јајце. Треба внимателно да се поделат. Ете така. Многу лесно се дели жолчката. И остана уште 2. И последното јајце. Го ставиме ова на страна и сега со миксерот ќе ги изматиме белките прво сами. еве како што гледате, не треба многу да се изматат. Кога се прават торти, се матат многу убаво белките, за кој ќе се преврти да не паѓа. Ама за оваа смеса за баклава, треба малку да се изматат, да се кренат. Е сега кога се мати белка, треба да е ова многу чисто, да нема ништо на него. А ако ги матиме жолчките, можеме од белката да преминеме тука, не е важно, не се расипува ништо. И сега ќе ги изматиме жолчките. Еве, тука ги измативме малку жолчките. И сега на жолчките ќе додадеме 2 лажичиња прашак за печење или бейкинг паудер. Ќе додадеме 1 чаша шекер. Ќе додадеме 1 чаша масло. И 1,5 чаша саур крим или кисело млеко. Јас тука знам од прилике овоа е 2 чаши, ќе оставам малку. Тоа е 1,5 чаша. Знам од прилике колку е 1,5 чаша. И сега ова вака малце ќе го замешаме се и ќе продолжиме со матењето уште малку. Ете се измати се што ставивме. И сега повеќе не ни треба миксерот. Ќе го ставиме на страна. И во оваа смеса ќе ги помешаме белките без миксер. Вака. Ќе помешаме се убаво, дури да се промени бојата која ќе влезе жолчката во белката. И на крајот ќе додадеме 1 кора изрендана од цел лимон. Ќе додадеме кората вака. Тоа му дава многу убав мирис на баклавата. И како што гледате, смесата за баклавата е скоро готова. Шербетот си вари или сирупот. И сега ќе почнеме со редење на корите. Корите ќе ги отвориме пред да почнеме да ја правиме баклавата, за да не се исушат. И еве вака, како што гледате, се убаво завиткани во книга. Ќе ги отвориме цели. И ќе ги поделиме на половина. Овдека има околу 18 кори, со ни требаат 9 за долната кора и 9 за горната. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вака, овие 9 кори, само за да знаеме која ќе дојдиме до половина, ќе си стоја така и во оваа тава, тепсија, ќе направиме баклавата. Сега прво од смесата ќе земеме и ќе ставиме вака малце на тепсијата. И ќе ставиме првата кора. Многу се слаби и затоа баклавата е убава. Е, сега се растури првата кора, ама тоа не е ни важно. И ако е малку кората поголема од тепсичето, вака малце ќе си ја завиткаме. Добро, малку само беше скината, што не е важно. И сега секоја од овие кори ќе ја прскаме со смесата од јајцата и сето тоа што измешавме, по 2 лажици. Сега ќе ја ставиме втората кора и завитканото што беше тамо, сега ќе го завиткаме тука, за која ќе се направи да дојде подеднакво. И повторно ќе ја испрскаме втората кора. И сега така ќе продолжиме да ги редиме корите, додека ги изарџиме првите 9 кори. Ака малце ќе си го завиткаме тука. уште една лажица. Ова е деветата кора за долниот дел на баклавата, еве така, една на друга, и сега и неа ќе ја прснеме малце со смесата. Две лажици. И сега над оваа кора ќе ставиме 4 чаши мелени ораси, кршени ораси, ама многу ситно искршени. Ако се многу измелени орасите, не ми е толку убаво, кога ќе се ситно и сецкани, се чувствуваат орасите кога ги јадите, малце крцкаат. И сега, всушност, тука имам повеќе од 4 чаши ораси, ама ја вака ќе ставам, убаво да ја покријам целата баклава, значи уште ми треба. И зависи од тепсијата, ако е тепсијата поголема, може да ставите повеќе ораси, ако е помала, се разбира, треба помалку. Орасите ја прават баклавата всушност и затоа повеќе ораси ако има, баклавата е поубава. И ја мислам, не треба повеќе од ова, ќе оставиме малку. Треба да има еден прст ораси. И сега повторно ќе прснеме над орасите од смесата. И повторно ќе почнеме да ги редиме корите една на друга, ни остана уште 9 кори. Еве како што гледате, ќе го свиткам тука малку. Ќе прснам вака два пати. Малку и на кјошовите. Не се плашите ако се кршат корите, затоа што тоа не се приметува и тие се кршат дека се многу танки, многу слаби. И тука вака малку ќе свиткаме. И оваа баклава која ќе нарасне во печењето ќе изгледа многу убаво и исто така е многу вкусна за јадење, затоа што има многу ораси, има лимон и така натаму. И сега третата кора. И така ќе продолжиме додека ги изаджиме сите кори. Ова е последната кора што ја ставам на над сите други кори. И сега оваа вака ќе ја завиткаме одоздола, за да не се гледа најодозгора завиткано. Малце ако се залепи и ќе се одлепи, нема гајле. И вака кјошињата ќе ги пикнеме вонатре. И сега над последнава кора ќе ставиме од смесата уште малку, но пред да ставам последните две лажици, сакам да покажам како ќе ја исечам баклавата. Ќе покажам сега како ќе ја исечеме баклавата пред да ја ставиме да се печи, а се разбира шпоретот или печката, како што викаме по македонски, некои луѓе ја викаат соба, печката, ќе ја ставиме на 325 степени, не треба многу голема температура за да не изгори баклавата, и ќе ја печиме 1 саат. Сега ова за волкава тава прво ќе пресечеме на пола и треба многу внимателно да сечиме да не ни се растури. На должина на пола ќе пресечеме и потоа секоја половина, всушност можам да почнам вака од половина надоле. Секоја половина уште на пола ќе пресечеме и потоа ќе завртам тепсијата и ќе досечам до крај. Малку е тешко да се сече баклавата и тоа е всушност најтешко да се исече. Друго се е лесно да се направи. Вака ќе си придржувате малку со прстите. Второто сечење, повторно ќе пресечеме на половина. И вака ќе си придржувате малку со прстите и ќе завртам повторно тепсијата. И сега овие двете половини ќе ги пресечеме на два пати. Ја исеков баклавата сега на коцки и откако ќе се испечи, има уште едно сечење во дијагонала. Секоја коцка ќе ја сечеме вака во дијагонала и добиваме од една коцка две парчиња баклава. Но бидејќи многу е тешко да се сечи сега поради смесата тука, нема да ја ресипуваме повеќе. Одозгора ќе му ставиме уште малку од оваа смеса, откако ја исековме на коцки, и ќе ја ставиме да се печи на 300 или 325 степени за 1 сат. Додека се печи баклавата, сирупот ќе ни биде готов, но треба да оставиме потполно да се олади пред да ја полееме со сируп. И овој дезерт е многу вкусен, многу убав, многу сладок. Сите ја уживаат баклавата што ја правиме за празнични денови. Печката ни е загреана. Ќе ја ставиме да се пече и ќе се крени од јајцата и ќе изгледа многу убаво. Како што гледате, овдека сиропот почна да вари и треба да извари колку половина течност да остане. И тоа од прилика ја знам кога ќе биде. И сега ќе ви покажам како изгледа готовата баклава. Еве како изгледа готовата баклава. И откако се испече, јас ја исеков вака во дијагонала. И гледате како убаво изгледаат парчињата. И се разбира, сирупот, кога ќе е тотално оладена баклавата, сирупот кој што вари и во кој ќе додадеме, пред да го извадиме од шпоретот, 2 лажици лимун. И вака ќе си го полееме над баклавата. Ќе се впие убаво, ќе наживи орасите и се, и ќе биде многу вкусна. Довидување до следниот пат.